Интересен концепт имаат кој е следен. Ја вчера го изгледав кај Јанаки, беше гостин дечкото, кој што е практично иницијатор на целата иницијатива. Човекот се огради од сите политички партии и така треба. Човекот е едуциран, одговори на сите тешки прашања. Жалам што колегата Златев најавил дека ќе гостува со него и ќе дебатира кај Јанаки, но се повлекол. Сметам дека тоа е под притисок на еден политички центар кој што веројатно му кажал дека не е добро да се појавува затоа што на тој начин ќе легитимира организацијата. Начинот на кој што владата се определи да се справи со оваа организација, мислам дека ќе си нанесе многу повеќе штета отколку ако подадеа рака и, не знам, седнеа со овие дечки да ги слушнат нивните барања, пошто во суштина речиси сите се поклопуваат со она кое што власта јавно го зборува дека го бара, а мислам дека се разидуваат пошто власта нешто се обидува да сокри. На 29 март, тоа е во сабота, кој е следен организира практично народно собрание пред собранието, каде што ќе има отворен микрофон и секој граѓанин кој што има некакво мислење за целава ситуација ќе може слободно да си го каже своето размислување. Пораката е дека кога пратениците одат на одмор, народот е тој кој што има што да каже. И мислам дека ова е многу добра идеја, многу добар концепт. Собирот почнува во 11 пред собранието, така да мислам дека ова е одлична идеја и мислам дека во оваа насока, на овој начин мирно, со почитување на законите, мирот и редот у државата, со јавно говорење, мислам дека само можеме да промениме нешто.